Дебарски дримкол. Машка носија. Дебарски дримкол е мала целина, сместена на источните падини на планината Јабланица. На северната и западната страна од овој предел се наоѓа Голо брдо. На југ граничи со Струшки дримкол, а на исток преку Дрим со Малесија. Населението се занимавало со сточарство и земјоделство, а подоцна и со печалбарство. Заминувањето на печалба била главна причина за побрзо отфрлање на машката народна носија, но затоа женската се задржала некаде до средината на минатиот век. Машката носија има големи сличности со носиите од Голо брдо и Струшки дримкол. Кошула, гашти, фустан, шалвари, бечеви, џамадан, појас, кусале, рокалник, долама, гуна, калчини, тозлуци, опинци, капа и накид ја сочинуваат машката носија од Дебарски дримкол. Кошулата е од бело домашно платно, долга до под појасот, кроена на преден и заден стан, со долги, рамно кроени ракави, набрани со манжетни и јака со ширина околу 2 сантиметри. Гаштите се од истото платно како кошулата. Долги се до глуждовите, а кроени се од 2 правоаголни парчиња за ногавиците и едно триаголно парче за да го прошири горниот дел. Набрани се со учкур од бела волна. Устанот се изработува исто од бело платно. Тоа е видна здолништа, кроено е со 50 до 80 клинови. Долго е до подколената. Шалварите се облекувале врз гаќите, а се изработувале од тенка, црна клашна. Бечевите се изработувале од црна и бела клашна, а биле украсени со црни гајтани. Џамадан е горна, безракавна, подпојасна облека. До почетокот на 20 век се носел џамадан од црвена чоја, свита, и бил опшиен со црни гајтани по рабовите. По него се носел од бела или поретко од црна клашна, кој исто бил опшиен со црни гајтани. Над џамаданот се носел појас, кој бил широк околу 20 сантиметри и долг околу 3 метри. Се ткаел од бела волна, а во поново време над него се опашувал и кожен ремен. Кусале е горна до појасна облека, изработена од црна или кафена клашна. Ракавите биле до лактите, а јаката била со голема правоаголна форма, која по потреба се формирала во ќулавка. Долама е горна празнична облека. Се облекувала врз кусалето. Изработена била од бела клашна со должина до колената. Во горниот дел била припиена до телото, а во долниот дел се проширувала со 20 до 30 клинови. Украсена била со црни гајтани. Гуната е сточарска облека од црна клашна со должина до подлистовите. Нема ракави, а е кроена од преден и заден стан во видна наметка. На нозете се носеле калчини, кои биле плетени од волна во 4 дела: прсти, ступало, петица и горно. Зимно време над нив се носеле тозлуци, видна подколеници. Дизгите биле видна тесни појашчиња за пристегнување на калчините и тозлуците, а на краевите биле украсени со волнени црвени киски. Опинците биле изработувани од говедска кожа, а се врзувале со долги сукани врвци. За празници се носеле црни чевли. На главата се носела плитка, дебарска капа од црна волна, шубара од јагнешка кожа или фес со писку, црвена плитка капа со долги
свилени сини реси. Овој фес се нарекувал и тунус. На градите се носел голем сребрен ѓустек или мал сребрен ѓустек со саат. Младоженецот се редел на фесот со стари пари.